Комисијата за комунални работи, планирање и уредување на просторот и заштитата на животната средина и природата имаше најобемен дневен ред. Сите седум точки предвидени со дневниот ред беа прифатени. Најмногу интерес советниците покажаа по предлог програмата за изградба на фекална и атмосферска канализација во општината за наредната година, по предлог програмата за изградба на системи за водоснабдување, по предлог програмата за уредување на градежното земјиште и по програмата за јавно осветлување. Комисијата за финансии и буџет и локален економски развој расправаше по извештајот за работењето на комуналното јавно претпријатие Водовод за периодот од 1 јануари до 30 септември со финансиски показатели, потоа по извештајот за извршувањето на буџетот на општината за периодот од третиот квартал за оваа година и по предлог планот на програми за развој на општината Кочани за периодот 2016-2018 година. Комисијата за култура, образование и спорт и права на децата расправаше по предлог одлуката за определување име на општинската јавна образовна установа Отворен граѓански универзитет за доживотно учење во Кочани.